Заврши 18-тиот по ред меѓународен карневал Прочка. Манифестацијата својата кулминација ја имаше денеска со главното дефиле кое што се случи во центарот на Прилеп, каде пред публиката се претставија над 1000 маскирани учесници од Македонија и повеќе балкански држави, со 45 групни и поединечни маски. Гостите од странство беа воодушевени од атмосферата. Овде смо веќе едно 3-4 години. Тука доаѓаме веќе 3 до 4 години по ред. Карневалот е прекрасен, луѓето се љубезни. Секогаш си поминуваме феноменално. Ова е еден од најубавите карневали кои ги посетуваме преку целата година. То неко дружење, Дружењето, запознавањето на нови луѓе, групи, весела атмосфера, убавата енергија, тоа е тоа што не прилекува на карневалите. Нашата маска е метаморфоза. Ние имаме карневалска група која што е една од најстарите на Балканот со 206 години традиција. Денеска тука го донесовме премиерот на Хрватска кај вас на гости. Тоа се маски на познати лица кои што се поставени во рамка. Така што сакаме да ја прикажеме минатите, односно минатото во еден современ свет. На свеченото отворање на главното дефиле присуствуваше и претседателот на ФЕК на Европа Ларс Алгел, како и повеќе претставници на Федерацијата на карневалски градови. Тие истакнаа дека Прилеп има одличен карневал и дека планираат во иднина да доаѓаат тука многу почесто. Многу ми е мило тоа што Прилеп е еден од нашите позначајни членови на ФЕК. Убаво е кога карневалите ги обединуваат луѓето. Понекогаш светот се менува, но тоа што останува вечно се карневалите. Имаме преубаво сонце, многу народ на улиците. Ова ме потсетува на карневалите во нашата држава. Се надевам дека често ќе доаѓаме. Куриозитет е тоа што освен учесници, во Прилеп започнаа да доаѓаат и посетители од странство кои сакаат само да го гледаат фестивалот. Тој туризам што алтернативниот туризам во нашиот град и во како што гледаме денес имаме над 1000 гости од земјава и од странство, така да до година јас се надевам дека ќе имаме уште повеќе присутни, уште повеќе учесници. Мора да потенцирам дека има луѓе, тоест посматрачи, гости од Грција, од Бугарија и од Србија, кои се дојде како туристи, тоест ние ги викаме карнавалски туризам. Наградите за најдобрите маски ќе бидат доделени вечерва на маскембалот кој што ќе се одржи во 21 часот, а манифестацијата според вековната традиција завршува утре со ручек од Посен граф кој што го даваат организаторите, Здружението Прилепски мечкари.